Јас не тврдам дека мојата идеја, визија за Македонија како европска држава е единствената можна. Можеби грешам, можеби сум наивен, но она што го знам е што наспроти таа идеја нема друга, која е конципирана барем. Ние имаме многу емоции околу тоа. А, таа Европа не не сака, а, ќе пропадне Европа. Добро, ќе пропадне Европа, не не сака Европа. Што ние? Која е македонската идеја? Што сакаме ние? Која е иднината наша, на нашите идни генерации? Каде се стремиме? Затоа во интервју со Амерко сакав да го добијам тоа од левица. Што е визијата? Русија, не, БРИКС, не, Кина, каде? Они имаат јасен став по однос на тоа каде ја гледаат Македонија, да речеме, за 10 години. Они не се против Европска унија. Они ја гледаат Македонија во Европска унија. Но они одеа против овој блок на НАТО, демек НАТО е милитантен, не знам што. Океј, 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 мислам. Што е легитимно. Мене ми е јасно зашто левица не успева да ја отвори малку идеологијата према поголем спектар на луѓе. Затоа го кажувам, бара елаборација, бара, затоа што прифаќам многу од критиките кон Европска унија, па дури можеби мислам дека знам повеќе критични работи за Европската унија од сите оние кои ја критикуваат. Ама знаеш зашто? И она бара подобрување. Мене ми е криво што ние како Македонија, како македонци, не учествуваме во таа дебата каде што би ја критикувале на еден конструктивен начин и би придонеле за нејзини корекции, Ама, тоа за нејзино значи корекции подобрување. За нас, бидејќи тоа е еден огромен, за нас ќе значи ако сме дел од еден во текот на историјата има падови и подеми и она секогаш има потреба да се подобрува. Она никогаш не е истата. И така треба да е, бидејќи ако се закочи во некое статус кво, е осудено на пропаст. На пропаст. Тоа не значи дека ти треба да го тоа отфрлиш, а при тоа да немаш идеја што со себе.